Laco Stojkov vo presred na novoto derby protiv Metalurg. Со Шкендија одличен надпревар, два погодоци. Каква е најавата за новиот дуел? Најавивте со Шкендија погодоци и ги постигнавте. Да, да, значи, како што изјавив, пред тој така се оствари. Значи, одигравме добар натпревар со Шкендија, се спремаме и сега одиме на победи во Металург. Мислам дека ќе биде доста тежок надпревар, значи, и се надевам дека ќе освоиме трите боди. Многу полесно е по триумфот што го остваривте со Шкендија. Да, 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 па добро, да, одигравме добар натре со Шкендија, со многу голови, така ќе одиме и со Металург. Така да ќе одиме офанзивно до крај и се надеваме дека ќе победиме. Како го оценувате вашето враќање во македонскиот фудбал по 12 години? Добро, да, после 12 години се враќам. Па добро, очекував порано да одиграм со Пелистар, но имав проблем со сертификат, така да доста добро емоционално, очекував многу повеќе публика со Шкендија, али тоа е што е, така да одиме понатаму и со победа се радуваме.